Која влада го почна клиничкиот центар, клиничката болница во Штип? Груевски? Да. Од тогаш колку влади се сменија? Три. До каде ни е таа клиничка болница? До нигде. Во исто време, Вучиќ колку болници направи? 80 низ цела Србија. Е, сега, како може тој народ да нема верба и да не чувствува дека има држава, а овој народ треба да чувствува држава? Колку време го правиме автопатот за Охрид? Полнолетен кај да ќе биде. Значи, ние демонстрираме неспособност на секој чекор. Мајка ми почина, нели, на 18 април. Јас треба да земам документ од болницата во која што почина и со тој документ треба да видам, да земам документ умреница за мајка ми. И сега да прашам вака, во 21-виот век, луѓе бе, вие што ги водите тие институции, абе, постои ли електроника? Зошто треба да одам пешки да носам документари? По автоматизам, зошто све тоа треба пешки да го одиме? Чекај бе да ве прашам, абе, луѓе, вие што ги водите овие институции, абе, што ја зимате таа платичка, бе, абе, што сте добиле чест од оваа државичка, како телења дојдовте, волови ли ќе си одите? Дали барем нешто мрднавте, некое камче, таа институција да биде поефикасна, подобра, во поголема корист да биде на граѓаните? Зашто ни служат тие компјутери? Зашто ни служи тој интернет? За да одиме па пешки со документите во раце? Не, уште вие електронски неписмени да водите држава. И ни милиметар да не мрдне државичкава. Кај одиш, све пешки треба да одиш. И да носиш документи.